комисија за спречување корупција не ги оспорува активностите на владата и донесените мерки за исплата на дополнителна помош на лозарите за надминување на состојбата поради неможноста винариите Повардарија и Стефанс винарија да исполнат својата обврска за исплата на откупеното грозје во периодот од 15 август 2015 до 15 ноември 2016 година поради отворени стечајни постапки. Со оглед на фактот што крајниот рок за почеток на исплата на средствата е февруари 2019 година, во кој период не се извршени исплати, од страна на агенцијата не беа доставени докази со кои ќе се оправда неопходноста, итноста или друг вид неодложност за исплата на оваа помош во изберен период, бидејќи е исплатата извршена на ден 4 април 2019 година. Имајќи го во предвид наведеното, Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој била должна да ги почитува одредбите на член 8а став 1 алинеа 2 од Изборниот законик и член 34 став 1 алинеа 2 од Законот за спречување на корупција и судирот на интереси и во периодот по 7 февруар 2019 година, односно по денот на донесување на одлуката за распишување на избори за претседател на РМ и градоначалници на општините Дебар, Ново Село и Охрид, да не врши исплати од буџетот на РМ, бидејќи овие исплати не се редовни месечни исплати. Како резултат на претходно изнесеното, сметам дека сомневањата за прекршување на одредбите од член 8а став 1 алинеа 2 од Изборниот законик и член 34 став 1 алинеа 2 од Законот за спречување на корупција и судир на интереси се основани.